и ќе видиме како ќе завршиме. Ви благодарам. Благодарам, почитувана претседателке. Процедурална забелешка до вас како заменик претседавач на комисијата, да реагирате кога колегите од СДСМ го злоупотребуваат процедуралното и кога изнесуваат лаги и невистини. Почитуваниот колега Костадинов се обиде пред јавноста да изманипулира дека хипотетички би го поддржал амандманот, доколку истиот не бил повлечен. Јас ќе го потсетам дека согласно деловникот има можност да овој амандман со дополнителната сума која што тој ја предвиде од 100 милиона денара биде комисиски предложен и како предлог на комисијата да сите заеднички го поддржиме. Инаку, исто така, невистинито наведе дека му било ускратено правото да го поддржи овој амандман. Сепак, тој е свесен како пратеник, можел истиот амандман да го поднесе, истиот амандман да го образложи и да добие поддршка од пратениците. Ви благодарам.